добро за партијата и меѓу протестите, односно и во контекст на тоа дали очекувате брз остап и од премиерската функција? Најпрво би сакал да коментирам дека престава исклучително некоректен политички потек во истиот ден кога претходно веќе ВМРО-ДПМНЕ го најави својот конгрес да се закажуваат внатрепартиски избори и внатрепартиски конгрес, или веќе не знам како тоа го нарекува. Представа наистина политички некоректна. Еве ќе се обидам да бидам политички коректен и да кажам дека ова не го прават луѓе кои што се имаат политичка култура. Но тоа се тие луѓе, јас не очекувам од тие луѓе нешто повеќе, затоа се потребни реформи во СДСМ, но нема да се мешат, тие самите треба да се одлучат кого ќе изберат за иден председател, како што разбрав од она сообщение во јавност, една пресконференција после седниците на Централниот одбор и Извршниот одбор, дека 7 дена тече рокот за пријување на нови кандидати. Исто од медиумите разбрав дека лицето Димитар Ковачевски, кој што моментално е заменик министер во Министерството за финансии и толку од неговата биографија како заменик министер, друго немам нешто слушната, некоја брилјантна реформа или некој брилјантен потек со што ќе се подобри квалитетот на живот на граѓаните во Македонија, ќе се кандидира на тие внатрепартиски избори, не знам за друго лице. Не би ја коментирал оставката на Заев, тој ја најави таа оставка веднаш после дебаклот на локалните избори и предпоставувам дека еднаш ќе си го одржи зборот и дека тоа и ќе се случи. Аналогно на тоа, ако излезе од заробеништвото во кое што се наоѓа и го најави еден негов соработник, висок функционер на Демократската унија за интеграција, очекувам веднаш после изборот на нов председател на СДСМ да има и предлог за нов мандатар. Но тоа е повторно нивна одлука. Ние како ВМРО-ДПМНЕ остануваме посветени на исполнување на барањата кои што се на граѓаните, на ветеното пред граѓаните што го ветувавме нови локални избори, продолжуваме на терен да работиме. Тоа е она со кое што сакаме да покажеме дека не сме сите исти. Во периодот кој што следи ќе имаме уште теренски активности, ќе најавуваме и нови проекти. Оваа некредибилна влада предводена од СДСМ ДУИ, проширена или намалена, час поскоро треба да замени, час поскоро треба да организираме предвремени парламентарни избори, бидејќи мнозинството македонски народ е фрустриран, бидејќи мнозинството македонски народ не е представен во рамките на владата, бидејќи мнозинството граѓани на Македонија на овие предвремени парламентарни избори, на овие локални избори се извинувам, а кои што треба да бидат вовет на предвремени парламентарни избори, дадоа поддршка на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата која што предводи ВМРО-ДПМНЕ.